Во животот, се ни се враќа со иста мера. Се живеел одамна некој сиромашен селанец, кој секој дневно му продавал путер на селскиот пекар. Еден ден пекарот се посомневал во честноста на селанецот и решил да измери дали путерот кој тој му го продавал на вистина тежи 1 килограм. Кога го ставил на вагата, имал и што да види, на вистина. Селанецот му давал помалку од тоа што биле договорени. Пекарот толку многу се разбеснил, што веднаш отишел кај судијата да го тужи. Судијата побарал да го викна целанецот и го прашал: дали користи вага и како знае колку путер треба да стави во садот? Целанецот на тоа одговорил: почитуван судија, јас сум прост човек, немам модерна вага, ама имам еден едноставен стар кантар. Судијата тогаш го прашал како го мерел путерот кој му го продавал на пекарот, а тој му одговорил: почитуван судија, многу време пред пекарот да почне да купува путерот кај мене, јас секој ден купува флепот кај него. Така, сега кога почне да купува путерот кај мене, јас секој утро купувам од него еден леп. Го ставам на едната страна на кантарот и му мерам онолку путер колку што тежи лебот. Ако е некој крив, што има помалку путер, тогаш што е самиот? Во животот се ни се враќа со иста мера. На некои луѓе нечесноста им се претвора во навика, па после некое време целосно забораваат што е вистина. Но кога залажуваат, очигледно, самите себе.